Второ послание на апостол Павле до Солуњаните, прва глава. Павле, Силван и Тимотеј, до црквата на Солуњаните во Бог Отецот наш и Господ Исус Христос. Благодат вам и мир од Бог Отецот наш и Господ Исус Христос. Должни сме секогаш да му благодариме на Бога за вас, браќа, онака како што прилега. Затоа што верата ваша необично многу расте и заемната љубов кај вас изобилува. Така што ние самите се фалиме со вас во Божјите цркви за вашето трпение и вера и покрај сите прогони и маки што ги поднесувате. Тоа е доказ за праведниот Божји суд дека вие ќе се удостоите со Царството Божјо за кое страдате. Бидејќи справедливо е пред Бога да им ги врати маките ваши на оние што ве мачеа, а вам, на мачените, да ви возврати спокојство заедно со нас, кога Господ Исус ќе се јави од небото со ангелите на својата сила, во распламнат оган да им се одмаздува на оние кои не го познаваат Бога, кои не го послуша Евангелието на нашиот Господ Исус Христос. Тие со вечна погибел ќе бидат казнети далеку од лицето на Господ и од славата на неговата моќ, кога ќе дојде тој за да биде прославен во оној ден сред своите светии. И да му се восхитуваат сите оние што поверуваа, а исто така и вие, бидејќи со вера го примивте нашето сведоштво. Затоа и се молиме секогаш за вас да ве удостои нашиот Бог за звањето и да ја исполни со сила секоја желба за добрина и секое дело на верата. Та да се прослави во вас името на нашиот Господ Исус Христос и вие во Него по благодатта на нашиот Бог и на Господ Исус Христос.